Нашиот драг гостин на Тера телевизија Андреј Цветановски, повторно гостин во нашата емисија, овој пат секако ради друга представа која што е дел во програмата на Интернационалниот фестивал од 18-тото издание на фестивалот на Монодрама. Не е во конкуренција, меѓутоа знам дека добро им дојде на сите љубители на театарската уметност да погледнат нешто малку поинако. Андреј, кажи ни за ова ете представа што денес беше изведена токму во Битола. Жени во подземјето е представа, независен проект кој што се работеше во продукција на фестивалот на античка драма Стоби. Представата има античка тема, се работи за 4 жени од античката драматургија кои што се наоѓаат во подземјето и се среднуваат со богот на подземјето Хат. И Хат пробува да ги реши нивните судбини и да пресуди во однос на нивните гревови кои што ги направиле во однос на нивните приказни во античката драматургија. Ова представа ми е многу драга, мене како режисер, затоа што работев со едни млади луѓе, прекрасни млади луѓе, навистина многу убава енергија. И ја работевме кратко представата, не цел месец, но навистина мене ми значеше многу, исто така лично, од еден личен агол, многу ми значи, бидејќи брат ми Дамјан Цветановски игра прв пат во моја представа, така да имавме прва братска соработка, така да фарно. И многу убави реакции добивме од публиката и тоа ми е навистина битно. Реакциите беа одлични и кај битолската публика и нели сите гости на фестивалот, нели кои што се тука ја погледнаа денес представата. Истата беше дел нели од еден поголем проект на соработка помеѓу Македонија и Грција, нели? Самата представа всушност е дел од проектот на ФАЦ СТОБИ и на неколку невладени организации од Грција, од Атина, Лерин и така натаму. Својата премиера ја имавме во Велес како дел од европски проект фестивал Ladies on the Lake, жени на езерото, а потоа игравме и во Лерин и навистина беше многу драго затоа што во Лерин игравме представа на македонски јазик и значи прв пат после Втората светска војна. И македонците таму беше тоа многу битно, а и нас ни стана битно затоа што е многу е важно ние како нација да успеваме да играме за тие луѓе, да создаваме за тие луѓе и тие луѓе да можат да ги на својот матичен јазик да погледнат работи кои што се создадени овде. Нели, освен соработката со твојот брат, има уште една соработка која што на битолчани верувам дека ќе им биде подрага, затоа што музиката ја правеше нели нашиот Димитар Андоновски, морам да потенцирам нашиот, затоа што освен што ни е постојано драг гостин, секако е миленик и на битолската публика. Ова не е ваша прва соработка. Од кога нели соработувате, освен што сте пријатели, од кога соработувате заедно? Да, Димитар Андоновски е навистина станува многу битен композитор на театарското ниво во Македонија и затоа ми е многу драго, затоа што неговата прва представа беше со мене, Крал Иби во Велешки театар и веќе година денес работуваме на 5-6 проекти и се покажува дека тоа е многу успешно. И не само Димитар Андоновски, всушност оваа представа е битолска екипа, како да кажам, Сергеј Светозаре, сценографија, Марта Дојчиновска костими и Димитар Андоновски музика. И оно што е многу интересно, че оваа вечер, дека ние игравме жени во подземјето, во Центарот за култура, во Народниот театар Битола, се играше последната ноќ од истата авторска екипа, значи јас, Диме, Сергеј и Марта. И така, се чувствувавме доста гордо, како да кажам, во иста вечер да ти се играат две представи, а да ве дели само еден дзид, тоа е навистина прекрасно. Така, каде беше Андре? Или шеткаш од една до друга сала за да видиш што се случува на сцена? Фарно е тоа едно многу убаво чувство, затоа што
А во исто време играме Жени во подземјето, која ми е исто неубитна представа, и Последната ноќ, која што е, како да кажам, една од најдобрите представи за мене во мојата кариера целокупно. Еве, сега баш и ќе оди на некој фестивал во Благоевград. Уште едно прашање, секако, нели споменавме на почеток дека е дел од фестивалот на монодрама, иако нели секако не е монодрама во секој случај. Што мислиш за ваквите фестивали кои што во секој случај, морам да напоменам, го величаат актерот? Да. Навистина, фестивал на монодрамата веќе има 18 години, ако не се лажам, значи стана полнолетен. И е можеби најтешката креација за еден актер. Многу е битно да се одржуваат вакви фестивали, затоа што монодрамата како форма е многу тешка за било кој актер, за било кој театар, и многу е битно да се одржуваат ваквите форми, затоа што од ваквите форми излегуваат процеси кои што секој актер го збогатуваат во квалитет. И они актери кои што ќе поминат монодрама, кои што ќе поминат квалитетен процес на монодрама, стануваат големи актери, и затоа мислам дека овој фестивал е многу битен и за актерите кои гостуваат, но и за публиката која што може да го види нивниот раст. Андреа, се благодарам за интервјуто, честитки за двете представи кои што денес се игра во Битол, и секако ја очекуваме и твојата наредна представа токму на битолска сцена. Да, се надевам што побрзо ќе биде тоа, и фала ви за поканата за гостување.